Едукативно-хуманитарната организација ЕХО Штип работи на проектните активности поврзани со пристапот до правда. Планирани се 10 едукативни сесии за правно описменување на граѓаните, а се однесуваат на темите за работничките права и правата од остварување на социјалната заштита. Веќе работилниците се реализирани со текстилните работнички. Прв пат стартувавме, значи, со ваква една сесија во Штип. Се одржа сесијата за правно описменување на тема работнички права. Учесници беа нашите текстилни работнички и лица кои што бараат работа. Беа опфатени оние најчести проблеми со кои што се соочуваат вработените и невработените, значи користењето на годишниот одмор, начинот, должината на истиот, кога, како се користи, правото на исплата на надоместоци на плата, остварувањето на тие надоместоци, нивната заштита во случај кога не им се исплатени, прековремената работа, отказ, незаконитите откази и синдикалното здружување. Секако ќе се реализираат работилници и за социјална заштита во Штип, но и во останатите градови, но во меѓувреме граѓаните во канцеларијата на ЕХО секојдневно се информираат за нивните права поврзани со правното описменување. Правното описменување не се прави само на сесии, туку секојдневно, низ секојдневната работа во овластеното здружение, во ЕХО. Секојдневно граѓаните не само што добиваат информации како да ги заштитат и остварат своите права, туку им се врши своевидна едукација и за останатите права за кои што се заинтересирани или со кои што би можеле да се соочат во секојдневието. Значи, тоа се општи правни информации, иницијални совети, правен совет за тоа како да заштитат конкретно право. Инаку, едукативно-хуманитарната организација ЕХО продолжува и со активностите поврзани со правото на граѓаните, но се однесуваат за правото од семејно насилство и други права кои се поврзани со социјалната категорија.